другарчиња, јас смислев овој месец да зборуваме за емпатија. И затоа ја поканив Дада Кате да ни објасни што е емпатија. Здраво, Елиза. Тајната на доброто другарство и доброто однесување е токму емпатијата. Емпатија е кога го препознаваме нашето другарче како се чувствува, го разбираме неговото чувство, а воедно и заедно со нас му помагаме да го надмине својот предизвик. Како ние децата да научиме правилно да покажуваме емпатија? Многу добро прашање. Овдека ќе искористам една мисла што и моите родители ми ја кажувале мене додека ме воспитувале, а тоа е: не го прави на другиот она што не сакаш да ти го прават тебе. Секако, во разговорот со вашите другарчиња поставувајте го прашањето како си. Не секогаш ќе добиете позитивни одговори, понекогаш вашите другарчиња ќе се чувствуваат тажно, луто или исплашено, но затоа сме тука да помогнеме. Ти благодарам, Дада Кате. Благодарам многу, Елиза. Многу ја сакам жолтата боја и од сега ќе ме потсетува на емпатија.